Намалена смртноста од рак на дојка во регионот. Дури 90 на сто од жените на кои им е дијагностициран канцер на дојка, благодарение на брзата реакција и навременото откривање, успеале да се изборат со една од најзлокобните болести на денешницата. Се повеќе и повеќе жени заболуваат, меѓутоа тоа не е случај само за Република Македонија, тоа е на светско ниво. Морталитетот се повеќе и повеќе се намалува. Зошто е тоа така? Заради имплементирање на скрининг програмите, раната детекција, жените се освестуваат, одат на време на преглед, прават, затоа што ракот на дојка не може да го превенираме, туку може да го откриеме во ран стадиум. Точните причини за појава на рак на дојка сѐ уште не се докрај јасни. Постојат многу фактори кои доведуваат до оваа болест. Дел од нив можеби можат да се превенираат, но на најголем дел воопшто не може да се влијае. Сепак, едно нешто мора да се направи, а тоа е едукација и редовни превентивни прегледи. Многу е битно да се следат сите промени, оние кои што ги спомнаа и нашите експерти денеска на оваа предавање, за да се следи промените во своето тело, за да тие можат понатака да бидат на време детектирани и тогаш ќе имаме успешност, нели, во самото лекување. Ние се надеваме, нашата улога во Борка е токму тоа дека ќе имаме што повеќе жени и мажи излечени од рак, а тоа ќе го постигнеме само со едукација и само со навремени прегледи. Три до четири жени дневно заболуваат од карцином на дојка, односно бројот е двојно зголемен во изминатите 10 години, а ако во бројот во 2008 година изнесувал 600, сега е над 1200. Оваа алармантна бројка укажува на задолжителна едукација и редовни превентивни прегледи.